Се викам Република Македонија. Викаа дека имам 30 години, но паметам многу повеќе. Стара сум, баш стара. Имам изродено многу синови и ќерки. Број нема, не ме прашувајте. Битки имам издвојувано исто многу. Број и за нив немам. Племето наше е пиреј и ниту една војска не може да ја уништи. Корнија, кубија, кинија, таа пак не умира. Народ без јазик е народ без држава. Народ без минато е народ без иднина. Денес, во 2021 година, оние кои што ја прават македонштината проклета, ќе дојде еден ден и ќе го платат својот долг. Имаме премиер од кој што се срамиме. Имаме влада која што е неспособна. Имаме минато кое што сакаат да го избришат. Да не се заборави, но да не се повтори. Македонија е љубов, среќа, радост, но Македонија е и тага. Тага на младоста. На ова парче земја многу млади луѓе загинаа за неа. Низ полињата, ридовите и планините. 16 јуни 1943 година, во Ваташа, неиспишани приказни, прекинати млади животи, трагична историја. Млади, невини, чесни, храбри, родолюби. 12 ваташки младинци, кои што беа стрелани тука од бугарскиот фашистички окупатор. Перо Видев, Ванчо Груев, Данко Давков, Илија Димов, Блаже Ицев, Пане Мешков, Герасим Матаков, Ферчо Попѓорѓиев, Васо Хаџијорданов, Диме Чекоров и Пане Ѓунов, на возраст од 12 до 28 години. Нека им е вечна славата на 12 ваташки младенци, кои што го оставија животот овде. Најмладиот рекол: „Стрелајте, кучиња, но нашата идеја нема да умре.“ Да живее Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Да живее ВМРО-ДПМНЕ. Да е вечна Република Македонија. Ви благодарам.